Министерството за труд и социјална политика информира дека од утре, 4 февруари, започнува исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец јануари оваа година. Корисниците на парични права кои поседуваат дебитна картичка ќе можат да ги подигнат готовините на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќање во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од 4 февруари, со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот ковид-19. За корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред според првата буква од презимето. Министерството за труд и социјална политика потсетува на обврската за носење маска и одржување физичко растојание од 2 метри.